Сѐ уште не се префрлени парите од општинскиот буџет што Управниот одбор на фудбалскиот клуб Осогово ги договори со првиот човек на локалната самоуправа на Кочани, а како финансиска помош за плаќање на котизацијата за учество во Втората лига. Рокот до кога треба да се плати сумата од околу 8000 евра на сметката на Фудбалската федерација на Македонија е до 10 јули, а раководството на кочанскиот второлигаш е во неизвесност дали ќе го испочитува терминот. Поради тоа луѓето од управата на клубот дојдоа пред општината со намера да се сретнат со градоначалникот Димитровски и да му укажат на итноста на потребата. Во средата тие доставиле и писмено барање во кое нагласуваат дека пред два дена добиле известување од Фудбалската федерација во кое е нагласено оти до вторник мора да се уплати сума од 493.000 денари на име котизација. За учество на екипите во младинските категории се очекува дополнително известување колку пари ќе треба да се дадат. Во писмото до Димитровски стои дека секоја уплата после предвидениот термин од страна на Фудбалската федерација на Македонија нема да биде прифатена, а клубовите што нема да ги подмират давачките за котизација не ќе можат да се натпреваруваат во Втората лига. Сепак, до средба меѓу градоначалникот и раководството на фудбалскиот клуб Осогово не дојде, со оглед што првиот човек на општината е отсутен, а неофицијално нема да се врати на работа до понеделник. Тоа ја усложнува состојбата, па најверојатно раководството на жолто-сините ќе мора да најде други начини за да ги собере потребните пари, а откако ќе ја добие општинската помош да се раздолжува или да ја искористи и за друга намена. Дали ќе се успее во ваквиот потфат, ќе се знае на почетокот од идната недела.